Комисиите во Министерството за култура ги отворија одбиените апликации од годишната програма за култура, за кој од ресорот се правда, а дека најчесто се работи за некомплетна документација. Но, дали не идеа на првиот пропуст? Писателот Наум Попески бил одбиен поради некомплетна документација, но, по денешниот увид, тврди дека било утврдено спротивното. Па јас добив покана од Меѓународниот фестивал на литературата за деца, Детско царство од Бања Лука. И со таа покана и со другите документи потребни по конкурсот, аплицирав во Министерството за материални средства за да учествувам на оваа угледна манифестација на која учествуваат писатели од сите републики, да кажам, или држави од регионов. И деновиве бев известен дека сум одбиен, бидејќи сум немал доставено покана од организаторот. И јас денес дојдов да видам, бидејќи знам дека доставив покана, и го отворија тоа апликото со моите документи, а вика тука била поканата. Викам, сега би требало автоматски да го тоа средите и да не ме одбијат. А не, вика, сега ќе чекаш приговор да дадеш решение и што ти ја знам таму. Викам, немам потреба од тоа, грешката е ваша, не е моја. Не, не, ние видовме, комисијата виде, покана немаше, некој дополнително оставил тука. Викам, сега вие мене на некој начин ме обвинувате, се сомневате, тоа веќе е друго прашање. Ако е така, има милион начини да докажете дали е тоа така. Ако не, прифатете грешката. Не, не, ваша е грешката, не доаѓа предвид и нема да го тоа сега, ќе чекаш. Па ќе видиме потоа со приговорот. А поканата е ова. Еве, ова истата беше и кај нив. Ресорниот министер за култура Асаф Адеми за телевизија 24 уверуваше дека доколку било направено пропуст во распределбата на парите, тој ќе понесе политичка одговорност, како и членовите на комисиите кои ги разгледувале апликациите. Ќе бидат анализирани сите апликации, доколку имало субјективност во било која апликација што е одбиена, ќе сносам политичка одговорност. Значи тоа оставка. Океј? Ревизијата на одбиените апликации од конкурсот на Министерството за култура треба да покаже дали има направено пропусти. На објавените годишни конкурси за финансирање проекти од национален интерес во културата за 2019 година пристигна 5560 пријави, а комисиите предложија поддршка за 2781 проект.